Почитувани гледачи, ова се вестите на телевизија Канал 3. Македонија е подготвена веднаш да ги преземе обврските кои произлегуваат од полноправното членство на НАТО Алијансата, а земјата продолжува со својот придонес во меѓународните мировни мисии, меѓу кои мисијата одлучна подршка со што се одржува континуитетот во подршката за воспоставување на мир, демократија и просперитет на глобално ниво. Истакна во четврток од министерот за одбрана Зоран Јулевски на средбата со американскиот заменик, помошник секретар за Европа и Евразија Хојд Брајан Ји. Министерот Јолевски, заменик помошникот секретар Ји, разменија мислење за реформските процеси во армијата, како и за безбедносната состојба во регионот на југоисточна Европа и пошироко. Во четвртокот Јолевски оствари средби со неколку американски сенатори, тоа сенаторот Том Котон, сенаторот Патрик Лехи и сенаторот Джеймс Инхоф, кој е еден од најстарите членови на Комисијата за одбрана. На средбите Јолевски посочи дека интеграцијата на Македонија во НАТО позитивно ќе влијае во развојот и на целосната стабилизација на југоисточна Европа. Имајте го тоа на ум, додаде министерот, Македонија напорно работи на постојниот развој на сите сфери во општеството, особено сферата на одбраната и безбедноста. Во таа насока, Јолевски истакна дека соработката со Соединетите Американски држави и незината армија се од големо значење за армијата на Република Македонија. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов од петок до недела во Минхен ќе учествува на 51-та Минхенска безбедносна конференција, придружуван од министерот за надворешни работи Никола Поповски. Во фокусот на годинешната конференција ќе бидат светот во 2015-та, борбата против тероризмот, нерешените конфликти во Европа со акцент на Украина, состојбата на Блискиот исток, ризиците од бегалската криза и така натаму. На 51-та Минхенска безбедносна конференција е најавено учество на околу 20 шефови на држави и влади, околу 60 министри за надворешни работи и за одбрана, 30 извршни директори на глобални компании и парламентарни делегации. Меѓу учесниците се е германскиот канцелар Ангела Меркел, како представник на земјата домаќин, подпредседателот на Соединетите Американски држави Джозеф Бајден, председателите на Литванија, на Естонија, на Бугарија, Финска, Азербејџан и на Словенија, Далија, Гриабускаите, Томас Хенрих Илвер, Росен Плевнелиев, Саули Нинисте, Илхам Алиев, Борут Пахор, холандскиот премиер Марк Руте, рускиот министер за надворешни работи Сергеј Лавров, генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг, генералниот секретар на ОПСЕ Ламберто Заниер и други. На конференцијата е предвидено учество и на повеќе поранешни државници, меѓу кои поранешниот американски државен секретар Медлен Олбрајт и поранешниот генерален секретар на Обединетите нации Кофи Анан. Сдруженијето на пензионерите Дебар Центар Жупа ги започна локалните избори во своите ограноци. Во согласност со програмата за работа на Сојузот на пензионерите на Македонија, ове активности се спроведуваат во сите сдруженија и треба да завршат до 17 февруари. Според председател на сдруженијето Бесник Поцеста, превземени се сите потребни активности и изборите да минат без проблеми. Изборите почна најпрво во Општина Центар Жупа, каде комисиите на средби со пензионерите имаат реализирано први изборни состаноци. Така ќе биде во сите ограноци на Сдруженијето на пензионерите, како во Општина Дебар, така и во Општина Центар Жупа. Представниците на Сдруженијето на пензионери информира дека на состаноците се даваат прилози на кандидати за новото раководство на Сдруженијето Дебар Центар Жупа. Исто така, пензионерите ги избират и своите раководства на ограноците, вклучително и председатели на ограноците. Во Општините Дебар и Центар Жупа, според председател на Сдруженијето Бесник Поцеста, ќе бидат одржани вкупно 8 изборни состаноци, од нив 4 во регионите во градот и 4 во руралните подречја, и тоа во Центар Жупа, во Могуче, Косоврасти и Џепиште. Присуството на грипот кај населението и понатаму станува да биде големо. Податоците на здравствените институции говорат дека и понатаму висока е бројката на пациенти со грип кои се јавуваат на здравствена услуга. Секојдневно во здравствениот дом и амбулантите на матичните лекари има нови пациенти заболени од грип. Интересно е да се спомне дека пациентите се од сите возрастни групи. За сега не се регистрирани некои тешки случаи од овој грип, но лекувањето е со денови.
Според лекарите, сепак најголем број пациенти се децата, старите лица, како и хроничните болни. Тие препорачуваат дека обврска на сите пациенти да се јават на лекар, потоа конзумирање течности и лекарства кои им се препишани од нивните младечни лекари. Слична со слојбата со селските населби, како што се Жупа, Река и Дебарските села. Снабдеността на сите аптеки кои функционираат во Дебар, Жупа и Река е на ниво. Според состениците, граѓаните тука може да ги најдат сите потребни лекарства, аналгетици, антибиотици, сирупи и слично кои се користат за сезонскиот грип. Аптеките располагат и со сите потребни лекарства за други заболувања за овој период. Обиколката што ја направивме во дебарските аптеки, бевме информирани дека во нив ги има сите потребни лекарства кои се користат од страна на пациентите, како за вирусните заболувања, така и за грипот и другите сезонски болести. Во дебарските аптеки ги има и сите други потребни лекови за потребите на пациентите, а по потреба се нарачуваат и лекови за посебни хронични заболувања. Собствениците на аптеките велат дека моментално многу се трошат и витамини, разни чаеви, како и други медицински препарати. Речи се сите аптеки работат ефективно поради сезоната во која се наоѓаме, но и поради фактот што во аптеките со лекови се снабдуваат и голем број жители од пограничните албански села. Според нивни изјави, во Дебар може да се најдат сите потребни медикаменти и тоа по многу пониски цени од оние кои ги има во пограничните албански градови. Исто така треба да се нагласи фактот дека во Дебар редовно има и дежурна аптека. И во текот на 2014 година Обштинската организација на Црвениот крст на Дебар беше успешна во сферата на доброволното крводарување. Секретарот на Обштинската организација Иснител Тјо изјави дека планот не само што е реализиран, туку е и надминат и Дебар е меѓу најуспешните градови во однос на доброволното крводарување. Емитуваме дел од интервјуто со Тел Тјо, кој имате можност во целост да го проследите во рамките на емисијата «Фокус» на нашиот главен и одговорен уредник Кинан Мимединовски во сабота и недела во 21 часот. Господине Тел Тјо, ве молам на почетокот, кажете ни како помина 2014-та во однос на крводарувањето во Обштините Дебар и Центар Жупа? Како секоја година, така и минатата година, Обштинската организација на Црвен крст Дебар во рамките која е сигурно и Обштината Центар Жупа, својата програма ја реализира во целост. Односно, беа собрани 760 единици крв, што значи некаде планот е остварен за 103%. Што ја карактеризира годината која измина во однос на она кој се дарува крв, структурите на оние кои беа главните кои... Радува фактот што младиве се поактивни во крводарување во Обштините Дебар и Центар Жупа и од вкупниот број 760 единици кои се собрани, околу 80 се првократни дарители на крв. Што значи дека Обштината Дебар е добро организирана во тој однос и знаат младиве што значи да даруваш крв, односно што значи да спасеш живот. Дебар низ векови користел чешми кои традиционално се ноѓат во стариот дел на градот. Овие чешми се уште се активни, но нивната вода не е квалитетна за пиење. Старите чешми кои некогаш биле место каде што жителите на Дебар се снабдувале со вода за пиење и одржување на хигиената, се уште постојат, но нивната вода не е исправна за пиење. Ова го тврдат представници на Заводот за здравствена заштита во Дебар. Чешмите се атрактивни, ја имаат нивната убавина, но жителите на Дебар не треба да ја користат водата од нив. Во некои делови од градот во текот на летото, кога има недостигна вода, истата се користи како техничка, а не како вода за пиење. Треба да се нагласи дека во населбите каде што се овие чешми, тие се одржуваат со фанатизам, бидејќи секоја чешма има своја историја. Меѓу непознатите стари чешми треба да се спомнат големата чешма, чешмата Будулец, Моравец, Шавец и други. Поради големите врнежи од дош на патните правци Дебар Маврово, Дебар Струга и Дебар Центар Жупа има нагласени одруни од камен и земја. Екипите на Македонија пат се постојано на терен, но сепак од момент до момент одруните се појавуваат на повеќе локации. На патниот правец Дебар Маврово на најмалку 6 локации вчера и денес имаше појава на одруни. Тие посебно се присуди на локациите кај селото Рајчица, помеѓу Мелнички Косовршки мост, во близина на селото Јанче кај Ростошки Жировнички мост.
Напатот Дебар Струга редовно одрено има и во близина на Требешки мост, а во последно време и во близина на големиот мост кај раскрсницата на кракот за селото Пискупштина. На релацијата Дебар Центар Жупа дроните се редовни како кошки на краста помеѓу селата Мелничани и Горенци. Што се несува на проблемот со лавините, тие деновиве не се актуелни бидејќи нема и некој позначен во нежниот снег. Во дирекцијата за заштита и спасување во Дебар, будно ги следа состојбите на терен и имаат редовна комуникација со јавното предпријатие Македонија Пат и локалните власти. Почитувани гледачи, во продолжение ќе ги проследите вестите од светот и регионот. Мировниот план кој во украинската престолина Киев го изнесува германската канцеларка Ангела Меркел и францускиот председател Франсуа Оланд. И во овој петок во Москва ќе му биде представен на рускиот председател Владимир Путин. Дава надеж во постигнување примирие во побунетиот рускојазичен исток на Украина, соопшти доцна ноќта во четвртокот кабинетот на украинскиот председател Петро Порошенко. Преговорите кои што во четвртокот доцна по плането започнаа во Киев со учество на украинскиот председател, германската канцеларка и францускиот председател дава надеж во примирието, истакнува украинското председателство во соопштението, откако беше откажена од засега необјаснети причини заедничката изјава на Петро Порошенко, Ангела Меркел и Франсуа Оланд, која беше најавена за доцна вечерта. Порошенко истакнал дека сите страни мора да го почитуваат мировниот договор, подпишан од ланскиот септември во белоруската престолина Минск. Властите на француската престолина во серијата терористички напади по првата седмица од јануари годинава забранија на улиците на Париз снимање сцени за акциони филмови и трилери, во кои актерите се во униформи во полицијата, армијата или безбедносните служби. Забраната е воведена поради срамувањето дека актерите може да бидат сватени за вистински припадници на безбедносните сили и служби, поради што може да станат и цели на терористите, а исто така може да предизвика паника кај жителите на Париз. Има проблеми со сцени во кои се вклучени припадници на безбедносните сили, бидејќи актерите во такви униформи може да станат цел на терористите. Покрај тоа може да ја вознемират јавноста, особено во овој период за напрегнатост, изјави полициската службеничка Силви Барно за агенцијата Associated Press. Српската влада ќе понуди на продажба 1583 автомобили во собственост на државата, соопштено е во четвртокот во Белград. На јавната аукција ќе биде понуден 241 користен автомобил од висока и средна категорија, со старост под 7 години, 360 возила од средна класа постари од 7 години, како и 982 возила од средна и ниска класа. Се смета дека значителни заштеди во буџетот ќе бидат остварени преку рационализација на користењето на автомобилите, како и со смалување на трошоците за одржување на возниот парк, се наведува во соопштението по денешната владина седница. Србија во самиот врв на Европа по број на возила што се користат на државен трошок. Соопштениот Црвениот крст на Република Македонија за помош на населеното население од поплавените подречја во Македонија. Пороните во нежиот дожд и зголемениот водостој на реките во земјата предизвикаа поплави на населени места и плодни површини во неколку региони во земјата. Поплавите предизвикаа материјални штети кои непосредно го погодија населението, зашто веднаш надлежните институции презедува соодветни мерки за облажување на последиците предизвикани од поплавите. Црвениот крст на Република Македонија, согласно собствените капацитети, веднаш се вклучи во санирањето на последиците од поплавите, зашто на најпогодените семејства им беше дистрибуирана помош во храна, средства за хигиена, ќебиња, душеци и флаширана вода за пиење. Црвениот крст на Република Македонија, согледувајќи ја состојбата во поплавените подрешја, продолжи со действување за обезбедување на помош на настраданото население. Во момент се наметнува потребата за обезбедување на дополнителна количина на вода за пиење за населението во Струмица, Чешиново, Блешево, Штипка, како и во други подрешја кои поради изливање на реките водата не е за пиење. Заинтересираните правни субјекти граѓани дополнително може да се вклучат и со обезбедување на парична помош на жиросметка на Фонд за солидарност 375013327966 Комерцијална банка или пак донирање на 100 денари со повик на телефоните 075 или 070 или 077143400. Хуманитарната акција започнува од 3.2.2015 година и трае до 15. февруари 2015 година.
Црвениот крст на Република Македонија упатува голема благодарност до граѓаните за интересот и подготвеноста да се вклучат во облажувањето на последиците предизвикани од поплавите. Почитувани гледачи, со ова соопштение ги завршуваме вестите на телевизија Канал 3. И благодариме на вниманието.